За многу краток период Штип ќе го смени нефункционалното градско подрачје и ќе има практично и здание со нов лик, најавува градоначалникот Иван Јорданов. Кога ќе заврши целиот проект, планираме ново обележување на паркинг местата, планираме и сообраќајно решение за бележување на велосипедска патека во централното градско подрачје, така да ова се работи кои што ќе се случуваат во наредните месеци. Во истата насока Јорданов најавува и скорешно осветлување на коритото на Отиња. Исто така, во финална фаза е и реализацијата на проектот за осветлување на кеот на река Отиња од Економски факултет до вливот во река Брегалница до градинката во Ново Село. Целиот потек ќе биде осветлен со поставување на канделабри, 180 канделабри на број од двете страни низводно на река Отиња, така да во наредните месеци очекувам навистина да се промени централното градско подрачје на подобро.